Се уште е неизвестно од каде потекнуваат прислушуваните материјали што ги објавува Ел Чека. Изјавите на обвинителката Катица Јанева создаваат се поголема забуна, секогаш кога ќе рече дека бомбите на Ел Чека не се на СЈО. Рековме после тоа дека немаме, не се дел од нашите разговори. Не се дел, да. Тие разговори што се дават, не се дел од нашите разговори. Вие немате такви разговори со таква содржина? Не, немаме такви. Тие се од приватни повеќе. Само 30 секунди откако го изјави ова, Јанева вели дека е можно Ел Чека бомбите да ги симнал од YouTube. Па тие се јавно објавени, може да си ги преземо од YouTube, како сега, што да кажам за тие? Ајде, поздрав. Но има еден детаљ кој ја фрла во вода теоријата на Јанева за YouTube. Доколку се земе за пример разговорот помеѓу Мијалков и Анкуловска за случајот Сопот, истиот трае 8 минути и 50 секунди, додека разговорот објавен од Ел Чека трае 10 минути и 39 секунди, што значи дека разговорот продолжува. Ова докажува дека Ел Чека ги поседува оригиналните материјали. Инаку само пред една недела Јанева не можеше да гарантира дека бомбите не протекле од СЈО. Не можеме да гарантираме ништо во овој момент, бидејќи тоа се истражува. Вчера беше објавена снимка поврзана со случајот Монструм. Се обидовме со неколку клучни зборови да го најдеме материјалот на YouTube, но не успеавме. Во разговорот што го објави, Ел Чека тврди дека разговараат мајката на Груевски со орце Камчев. Но познавачите на судските процеси велат дека гласот на машкото лице во видеото не е на Камчев, туку на Владко, брат на Сашо Мијалков, кој на снимената жена се обраќа со тето. Таа на соговорникот му вели дека разговарала со Јанкулоска и дека нема никаква трага за Монструм, додавајќи дека изгледа како убиство извршено од професионалци. Дури додава дека има идеја која му ја пренела на Сашо, но дека не може да разговара за тоа преку телефон. Тоа што се знае дека за случајот Сопот, исто како и за Монструм, СЈО поседува прислушувани разговори и треба да се истакне дека тоа не се приватни разговори како што вели Јанева, туку станува збор за судски процеси. Во октомври 2017 година СЈО ги достави прислушуваните материјали за Сопот во суд како доказ за судска постапка. Дека поседува материјали за Монструм потврдува и фактот дека во декември 2015 година, кога премиерот Заев ги достави прислушуваните материјали до СЈО, изјави дека меѓу другото има и транскрипти поврзани со случајот Монструм. Меѓутоа, пред еден ден од СЈО излегува со јавна изјава дека аудио снимките не произлегуваат од нив, додавајќи дека сите материјали што ги има СЈО се чуваат според строго пропишани правила за безбедност.